По УИП, во петок и вработените од Царинската управа излегуваат на протест. Овој пат тој ќе биде предупредувачки, ако не добијат повисоки плати, најавуваат радикализирање на протестите со затворање на неколку гранични премини. Од УПОС вела дека во ова институција платите со години не пораснале, а правото на додаток од 30% кој е впишани во колективниот договор, никогаш не бил исплатен. Веќе трпението на вработените во Царинската управа дојде до крај. Бараме исплата на тој додаток, бараме реална исплата на додатокот, иако имаме промена на директорското место на Царинската управа, нема да отстапиме од нашите барања. Ова е само почеток, револтот е голем, особено ако се знае дека спецификата на работите на вработените во Царинската управа е таква што токму тие вработени го полнат буџетот на државата повеќе од 51% секоја година. Министерот Бесими пак и натаму на истиот став. Системско, а не поединечно решение дефинирано заедно со синдикатите. Е единствено одржливо решение кое ќе обезбеди раст на платите. Еден од индикаторите беше дискутирано дали минималната или просечната плата и тоа е прашање на кое ние разговараме да се реши и тоа ќе се реши ќе важи за сите во јавниот сектор. Тоа што исто така треба да сме свесни во било која ситуација да биде, ќе треба одреден транзицијски период за да се внесе тоа во буџетот. Вработените од УИП пак вчера пред Министерството за финансии излегоа на предупредувачки протест. Денеска преку соопштение повторно го повикаа министерот Бесими да ги исполни нивните барања, повисоки плати и потпис на новиот колективен договор за да не влезат во генерален штрајк. Револтот на работниците од двете институции кои се под капата на финанси доаѓа откако Бесими исплати за околу 30% повисоки плати само во неговите редови. Во преговорите од финанси со новата методологија нудат просечна плата да биде основица за пресметка на платите, но дури од 2028 година. За синдикатите ова е неприфатливо.